Добро утро и добре дојдовте во утринската програма 24 од Се срце. Со цел унапредување на примарната здравствена заштита преку обезбедување на приоритетни и необходни здравствени услуги на и совети на граѓаните во ординациите, но и во нивните домови, се воведува концептот семеен лекар. Токму на оваа тема, односно што представува семениот лекар, кои услови треба да ги исполни кандидатот за да биде семеен лекар и придобивките од воведувањето на овој концепт, зборуваме денеска со нашиот денешен гостин во студиото на 24 од Се срце, а тоа е доктор Кирил Солески. Добро утро, добре дојдовте во утринската на 24 вести. Добро утро, Зорица, добро утро за сите ваши гледачи кои што утрово не следат. Благодарам за поканата и мислам дека ќе даде еден мал вовет во концептот семеен лекар кој што се имплементира во Република Македонија. Сигурно повеќето од гледачите слушнале за концептот семеен лекар, но со баш конкретно таа цел, запознавање на гледачите, информирање на истите, денеска ќе зборуваме на оваа тема. За сите нејасноти пак околу истава тема ќе имаат можности да се јават во вториот дел од емисијата на кое што ќе поставуваат прашања, секако вие сте тука да одговорите за се она кое што ги интересира со денешната тема. Па на самиот почеток да го спомнеме настанот кој што се случи неодамна, односно на 19 мај беше одбележан светскиот ден на семениот лекар. Првпат нели објавен 2010 година, па да спомнеме и бидејќи беше неодамна, како се одбележа, колку значат овие настани? Апсолутно, да. 19 мај е светскиот ден на семените лекари, кој што 2010 година е прогласен од ВОНКА, е Светското здружение на лекари по семена медицина, и секоја година на тој ден се прославува глобално. Последните неколку години нашето здружение го одбележува овој ден, во кој што се истакнува централната улога што ја имаат семените лекари во светот и конкретно и во Македонија, централната улога што ја имаат во рамките на здравствениот систем. Оваа година, неколку дена покасно, во соработка со Македонската асоциација за хипертензија, затоа што 17 мај е светскиот ден за одбележување на хипертензијата, беше како еден заеднички настан организиран на платото пред Мајка Тереза, на кој што граѓаните има можност да се запознаат со хипертензијата или високиот крвен притисок, што представува, како правилно се мери, добиваа совети од наши млади колеги како треба да се третира, да се превенира и така натаму. На тој начин го одбележавме под мотото «Дали ја знаете вашата бројка?», која што беше проследени од доста медиумски кујки. Тоа беше нашата цел, да се запознае по широката јавност со функцијата што ја има основната улога семениот лекар. Така, но еве на самиот почеток на емисијата да објасниме што представува семената медицина. Така, семената медицина е практично еден нов современ концепт кој што се имплементира во Република Македонија. Самата специјалност како семена медицина е една специјалност која што е една сеопфатна, или тоа како една дефиниција, ние така викаме, сеопфатна, континуирана грижа на поединецот, без разлика на полот, возраста и болеста. Значи, ги нагласуваме термините континуирано, затоа што семениот лекар континуирано во текот на многу години се грижи за пациентите, ги познава нив, нивното семејство, и на тој начин нели стануваат и некоја форма на пријатели како резултат на тоа континуирана грижа. Сеопфатноста ја потенцираме затоа што сеопфатноста значи дека семениот лекар значи лекува и акутни состојби, хронични состојби, значи се грижи за пациентот во контекстот на неговите религиозни верувања, културолошки разлики, значи го гледа како една целосна личност, што ние го нарекуваме еден холистички пристап во третманот, во прифаќањето на пациентите, гради еден партнерски однос, затоа што предходно постоеше еден таков наречен модел, татковски, патриархален модел, во кој што лекарот беше поставен во улога на родител, кој што му даваше совети на пациентот како треба да прави, што треба да прави. Меѓутоа, сега современите текови го менуваат тоа и се гради еден партнерски однос помеѓу лекарот и пациентот, семениот лекар и пациентот. И пациентот е доволно информиран од страна на семениот лекар за да донесат заедничка одлука за некаков проблем на пациентот. И сега, еве, дадовме некој општ вовет на тоа што значи семена медицина. Меѓутоа, може ли да зборуваме за разликата на специализацијата на семен лекар,
на концептот семен лекар, да, и останатите специализации кои што постојат. Да, значи за разлика односно некои специфичности кои што се специфични само за семената медицина, бидејќи тоа е една специфична специализација, специфична област, затоа што постојат неколку разлика во однос на структурата, функционалност и ставовите на семената медицина. Во однос на структурата, значи семениот лекар најчесто се грижи за една ограничена мала популација до 2500 пациенти за разлика од специјалистите на повисоките нива кои што се движат и опфаќаат регионот 25.000 или население. Најчесто се регистрирани пациентите кај семениот лекар, значи под формата на капитација, додека кај специјалистите нема потреба да бидат регистрирани, туку идат според упатствата или упатувањето од матичниот семениот лекар. Тие се секој пат близко до домовите на пациентите, значи се лоцирани во близина на домовите, за разлика од повисоките нива на здравствена заштита, кога пациентот треба да дојде кај свој семеен лекар, да биде упатен, па да отиде во клиника која што се наоѓа на оддалечен од неговото место на живење. Во однос на функционалност и ставовите, значи, ние се судираме првиот допир со здравствениот систем на пациентите е преку семениот лекар. Пациентот доаѓа со некој недефиниран проблем. Затоа што кога доаѓа на одредена друга специјалност, да кажеме на кардиологија или така натаму, тој е веќе дефиниран како пациент кој што има некои кардиолошки проблеми, додека кај нас пациентите доаѓаат со недефинирани симптоми, недефинирани проблеми кои што ние треба да направиме проценка дали се тие проблеми кои што сами може да поминат, сами да се ограничат или ќе треба да се направат дополнителни испитувања на примарно ниво или ќе треба да се испрати на по високо ниво на здравствена заштита за да се направи да се определи што е проблемот, да се направи правилна диагноза, да се одреди диагнозата и соодветна нели соодветен третман. И она што исто така ние го користиме во нашата пракса е времето, значи често пати ние го користиме времето како алатка. Затоа што кога ќе дојде пациентот кај нас со некој недефиниран проблем, ќе направиме проценка дека се работи за некој банален проблем кој што може сам да се ограничи, ние го правиме тоа со чекање, го користиме времето како алатка. После неколку дена доаѓа пациентот на контрола, правиме повторен преглед и се уверуваме дека све е во ред или не е во ред, па правиме дополнителни испитувања. Тоа во суштина би било разликата со во глобални рамки со другите специјалности што го прави специфичен семениот лекар. Од ова, докторе, може да произлезе заклучокот дека на вистина семениот лекар има значена и голема улога во однос на матичниот како досега, значи изголемена улога, сепак голема одговорна задача. Тој да, е првиот чекор кој што би требало да процени за што поточно се работи и нели после диагнозата да припише и соодветен упат или терапија или апсолутно. Со ова претпоставувам дека се олеснува и работата на специјалистите од другите области. Да, во научната литература и во семениот лекар е означен и избраниот лекар е како гейткипер, односно чувар на портите на здравствениот систем. Затоа што тој е тој кој што треба да направи проценка кај пациентот дали тој треба да оди на повисоко ниво или не. И на тој начин од една страна пациентот ќе добие квалитетна услуга на местото на неговото живење, а во истовремено здравствениот систем ќе заштеди на средства од здравствениот буџет и на тој начин пациентот ќе добие квалитетна грижа, нема потреба да му бидат вршени непотребни испитувања затоа што пациентот кога ќе отиде на повисоко ниво тоа подразбира дека треба да му бидат направени голем број на испитувања, понекој пат и непотребни за да се дојде до конкретната дијагноза затоа што сепак семениот лекар многу подобро го познава пациентот, затоа што во текот на многу години повторувачки пациентот доаѓа на прегледи кај неговиот семен лекар и го познава од повеќе аспекти. Апсолутно, ја познава неговата историја во подолг период, не само неговата, него и во контекстот на семејството и заедницата. А со тоа се олеснува работата на специјалистите, кои што ќе бидат подостапни за апсолутно приоритетите случаи или специјалистите, специјалистите, односно колегите од повисоките нива, од секундарно и терцијарно, ќе бидат насочени повеќе кон посложените проблеми. Значи, сепак, затоа постои организација на здравствениот систем на примарно, секундарно и терцијарно, односно првично ниво и останатите нива. Значи, тие нива треба да се занимаваат, у принцип, со посложени форми, кои што секако ние на примарно ниво немаме ниту услови, ниту други средства да ги решаваме во таа насока. Ајде да се вратиме се на почетокот на семената медицина. Како се одвиваше од
овој концепт семеен лекар од неговата почетна стратегија, како ќе се развива, како се развиваше па се до неговата имплементација? Така. Значи, тој концепт започна практично со големи подготовки, проекти од Светската банка поддржани преку Министерството за здравство и Медицинскиот факултет во Скопје. Започна во 2009-та практично, специализација по семена медицина. Значи, таа изработена во соработка со Медицинскиот факултет, Катедрата по семена медицина во Лјубљана, самиот тек на специализацијата, а е поврзано со хармонизацијата на законодавството во Европа. Нели, ние сме кандидат членка за Европската унија и таму постојат неколку директиви кои што упатуваат на тоа дека земите членки или тие кои што се кандидат членки треба да имаат на тој начин обезбедено дека лекарите кои што работат на примарно ниво мора да бидат специјалисти. Според европскиот минимум 3 години е потребно минимум да трае таа специјализација. Таа специјализација треба да се одвива на тој начин што половината од таа специјализација се одвива во примарно ниво, во кредитирани амбуланти со едукатори, кои што се вклучени во процесот на едукација, и половината од таа 50% да се одвива во болничкиот дел, во клиниките на Универзитетот Свети Кирил и Методи, на Медицинскиот факултет во Скопје. Значи, самата специјализација, како што спомнав, трае 3 години у принцип. Меѓутоа, постои национална стратегија за имплементација на семејната медицина, за која што нели го предвидува тој процесот на воведување, начин на едукација, специализација, до едукација на колегите кои што работат полог период, имаат можност да се вклучат во тој процес преку соодветна до едукација која што трае различен период во зависност од степенот на нивното работно искуство и така натаму други критериуми, тоа нели постојат повеќе критериуми, подетално може да се запознаат во Центарот за семејна медицина и Катедрата за семејна медицина кој што може би нареден период, во наредниот период може и да бидат гости исто тука, да зборуваат малку повеќе во таа насока, бидејќи се постручни во таа област. Добро, докаде сме сега? Дали движењето на работите е на задоволувачко ниво? Колку до сега имаме доктори по семена медицина? Па да, до сега, според податоците со кои што располагаме, во Сдруженијето по семена медицина, околу 280 лекари веќе имаат завршено специализација до едукација, што е навистина добра бројка, формиране на критична маса која што размислува за унапредување на семејната медицина во рамките на примарно ниво, и мислам дека е навистина добра бројка која што понатаму јас ги повикам колегите да се вклучат поактивно за да може да се вклучат во овој процес на едукација, за да се ги освежат, да се ги унапредат своите знаења, на тој начин да им дадат на своите пациенти по квалитетна услуга. Да. Предвидено е негде до 2020 година да заврши овој едукативен процес, да, на сите оние кои што сакат нели да специализираат семена медицина. Да, до 2020, така, до принцип е според првичната стратегија за имплементација. Да. Е замислено до 2020 сите лекари кои што работат на примерно да се вклучат во тој процес за да бидат специјалисти согласно барањата на Европската унија за да бидеме хармонизирани со законодавството. Тука ќе направиме една кратка пауза за рекламниот блок кој што следува, па се враќаме повторно во студиото на тема семеен лекар. Секако дека ќе им оставиме простори на гледачите да се јават на нашите телефони и да прашаат она кое што ги интересира. Одиме со реклами. Имате пожар во стомакот. Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Ви
Вие сте со 24 висти, ова е утринската програма 24 од Се срце. Денеска разговараме на тема семеен лекар со нашиот денешен гостин во студио, доктор Кирил Солевски. Веќе објаснивме, дадовме еден вовет што представува семената медицина, како се развива, до каде сме и уште колку има до крајот на имплементацијата целосна на овој концепт семена медицина. Па сега би зборувале нешто за вие сте член на Сдруженијето на лекари по општа медицина, односно семена медицина во Република Македонија. Па ви прашала зашто се залага ова сдружение и кои се неговите цели? Така, значи да, доаѓам од Сдруженијето на лекари по општа семена медицина, кое што е формирано 1947 година во рамките на Македонското лекарско друштво, така да наредната година ќе славиме еден јубилејни 70 години од неговото формирање и постоење активно делување. Значи едно од најстарите стручни сдруженија, значи сдружение кое што ги обединува лекарите кои што работат на примарно ниво. Основната цел на ова сдружение е да ги континуираната медицинска едукација и континуираната професионален развој на лекарите, односно ние како сдружение организираме многу форми на едукација на лекарите како конгреси, семинари, симпозиуми, стручни состаноци, работилници на кои што лекарите се запознаваат со бидејќи медицината, посебно семената е многу динамична нели дисциплина која што постојано има нешто ново, се менуваат ставовите и така натаму, и секогаш сакаме нашите членови во здружението и општо лекарите кои што работат на пример, ниво да бидат во терк со сите нови достигнувања, ставови, практики во светот. И тоа е основната цел на нашето здружение, меѓутоа исто така нашето здружение е вклучено во соработка со Лекарската комора, со Македонското лекарско друштво и со останатите институции кои што ги креираат политиките во здравството, како Министерството за здравство, Фондот за здравствено осигурување, значи ние како стручно здружение со оглед на нашето долгогодишно постоење, меѓународно искуство, нудиме одредени предлози за решавање на одредени прашања кои што се од примарно ниво, како би се решиле најдобро во најдобра полза за лекарите кои што работат на примарно ниво и на тој начин да биде искористен многу добро овој дел од здравствената заштита, примарната здравствена заштита. Така. Исто така, во месец април оваа година беше одржан четвртиот конгрес по ред на кој се учествуваше на овој конгрес и так. Кои беа темите на кои што се така. Разговараше? Значи, нашето сдружение на секои 4 години организира конгрес на... Ова беше четврти конгрес. Значи, конгресот се одржа во Охрид од 14 до 17 мај, на кој што имавме присуство на повеќе од 600 учесници кои што зема активно учество во тие неколку 4 дена кои што беа богати со научни теми. Значи, обработувавме многу теми, јас ќе спомнам само еден дел, генерално хроничните заболувања, обработувавме реформи во здравствениот систем, палиативната нега, менталното здравје кое што сега е многу актуелно. Значи имавме гости предавачи од Македонија кои што работат со нас како здружение, кои што ги познаваат семените лекари, но истовремено имавме гости од надвор кои што држаа одредени предавања, на тој начин ние имавме можност да се запознаеме какви се движењата во семената, состојбите со семената медицина во повеќе земји како Словенија, Хрватска, Руманија, Турција и така натаму, и направивме една споредба со тоа во кој правец нели треба заеднички да се движиме, затоа што предизвиците, проблемите, состојбите во рамките на поранешните југословенски републики и Југоисточна Европа во голем дел се заеднички, мислам дека кога заеднички ќе ги пронајдеме тие проблеми и предизвици, решенијата се многу полесни да ги имплементираме. Така, значи конгресот се одржува на секој 4 години. Да, на секој 4 години има различни теми кои што се обработуваат. Така, нешто што е моментално актуелно, она кое што се бара, докај сме, што сме ние, да, докаде е светот, кои се новините? Апсолутно, најчесто те делуваат и едукативно претпоставувам да, и за основната цел, така? Основната цел е едукацијата затоа што се презентираат најновите упатства за третман на одредени болести, водичите за заболување, како треба да се третираат пациентите, да се превенираат одредени болести. Исто така, една интересна тема која што ја анализиравме во соработка со Министерството за здравство, кое што се вклучи во овој процес, е многу важно електронското здравство, кое што се многу, е многу актуелно во моментов. Оно е така наречен популарен меѓу нас, лекарите и пациентите, мој термин. Начинот на кој што
пациентите се упатуваат, начинот на реализирање на рецепти, упатување и така натаму. Беше многу интересна тема во однос на исто на заштита на лични податоци на пациентите и така натаму. И мислам дека тука произлезе многу интересна дискусија во која што мислам дека и ние Министерството ќе извлечеме одредени насоки како понатаму треба да се развива електронското здравство. Но ја прашала сега, веќе спомнавме доктори, предавачи од исто други држави кои што учествувале на овој конгрес, па тука ми се наметнува и прашањето каква е меѓународната соработка на Сдруженијето на лекари по семена медицина. Така, значи, нашето Сдружение е доста вклучено и активно во рамките на сите конференции кои што се организираат на регионално, па и на европско и светско ниво. Значи, ние како Сдружение сме членови на Светското Сдружение Вонка World и Европското Сдружение на лекари по семена медицина Вонка Europe, кое што е Сдружение кое што ги обединува сите Сдруженија во рамките на Европската Унија. Исто така си имаат одредени конгреси кои што се одвиваат на определен период. Сега во јуни ќе биде конгресот во Копенхаген на Вонка Европ, значи на Европското Сдружение, на кој што дел од нашите колеги ќе бидат присутни како слушатели, но и како дел од научниот дел ќе презентират одредени трудови кои што тие ги изработиле во текот на нивната работа во Македонија. Исто така, нашето Сдружение е членка на Асоцијацијата по Југоисточна Европа, која што ќе обединува неколку земји од Југоисточна Европа во рамките на семејната медицина и таму сме исто активно вклучени како членка. Дали сте задоволни од меѓународната соработка која што е досега остварена? Да, значи многу, во принцип сме задоволни затоа што добиваме многу искуства како затоа што сепак семената медицина во Македонија во својот зародиш како понатаму треба да се развива. Ние од нив добиваме искуства, да кажеме, од нашите престои во не само во поранешните Југословенски републики, туку и во други европски земји, каде што семената медицина е навистина многу развиена, како што се Данска, Холандија, Обединетото кралство, каде што навистина семениот лекар ја има централната улога во рамките на здравствениот систем и сите истражувања кои што се во таа насока покажуваат дека здравствените системи кои што се базирани на силна примарна здравствена заштита во кој што се менјат лекари има централна улога, се едни од најдобрите здравствени системи. Добро. Сигурно, ете, на тие конгреси, на тие меѓународни соработки кои што ги остварувате досега, споделувате искуства со останатите земји кои што веќе го имаат имплементирано и на широко се употребува овој концепт на семен лекар. Па ве прашала за ете некои конкретни примери искуства од земјите членки на Европската унија или на европско ниво, еве да кажеме. Така. Значи, семената медицина како концепт во 28 земји членки на Европската унија, во 22 земји се имплементира. Постои како модел веќе многу години назад. Постојат различни концепти развиени, например, во Обединетото кралство, значи, или во Холандија, или во Данска, значи, невозможно е пациентот да го прескокне семениот лекар, тој е чуварот на портите, значи, пациентот се обраќа прво кај својот семен лекар, семениот лекар, како што кажавме, како што треба да функционира, прави проценка. Тоа се решава на примарно ниво најчесто. Значи, имаш еден модел кој што го представува, значи, од 1000 пациенти кои што од 1000 пациенти 800 може да имаат симптоми, само 300 од нив ќе се јават кај својот семеен лекар на преглед. Само 10 од нив ќе завршат во болнички услови, што навистина е еден многу современ и успешен модел кој што функционира во западните земји. Ние предходно во минатата година во Љубљана имавме еден конгрес на кој што работевме на една тема предизвиците, модерните предизвици на младите лекари во Југоисточна Европа. Тука се наметна едно многу интересно предизвик кој што е актуелен кај нас, тоа е миграцијата на младите лекари кој што во Македонија многу присутна, но и во сите земји во Источна Европа, кој што е многу актуелен проблем, заедно со процесот на старење на семејните лекари во Република, избраните лекари во Република Македонија, кој што е, може би, предизвик и проблем кој што во иднина уште повеќе ќе се акцентира и ние работиме на тоа како тој предизвик
да го решиме, значи младите лекари да останат во Република Македонија, затоа што се менува старосната граница на лекарите кои што работат на примарно ниво, нас не се потребни тие лекари во Република Македонија. Кога зборувавме за едукативниот процес, ни кажавте дека за да еден матичен лекар премине како семен лекар, потребни се тие 3 години на специализација. Тоа може би е поволно за оние млади лекари кои што доправа стануваат на таа функција, меѓутоа што е со постарите доктори? Како се одвива процесот тука кај нив? За колегите со повеќе искуство кои имаат, значи министерството во соработка со медицинскиот факултет, значи предвиде еден модел на доедукација со кој што лекарите во зависност од нивното искуство, дали имаат 10, 15, 20 години, имаат определен период кој што треба да го поминат на доедукација со цел да ги освежат своите знаења, да ги подобрат своите знаења и на тој начин да се вклучат во овој процес на имплементација на семејната медицина кој што навистина е една поволно искуство, добро искуство за нив како лекари кои што имаат нели навистина големо искуство во работата со пациенти во текот на многу години. Како беше прифатено тоа и како се искуствата од страна на матичните лекари во однос на воведувањето на концептот на семен лекар? Дали беше позитивно прифатено, дали имаше критики? Како изгледаше тоа еве помеѓу вас колегите? Така, мислам дека во глобално гледано е навистина позитивно искуство. Јас тоа го зборувам од позиција на лекар кој што го поминал тој процес во текот на 3 години, навистина е позитивно искуство затоа што се менуваат вашите ставови, што е најбитно како треба да работите со пациентите, ги подобрувате вашите знаења кои што на тој начин ќе нудите поквалитетна услуга на вашите пациенти, ги проширувате можностите кои што работите, значи не се обидувате да бидете само лекар кој што ќе препишува рецепти и ќе дава упати, туку активно ќе вршите дијагноза користејќи различни диагностички алатки како преглед на око, на уво, следење на пациенти со хронични болести, така натаму менаџирање на тие хронични болести и на тој начин моето лично искуство е позитивно, меѓутоа и на големиот дел од колегите кои што го поминале тој процес е позитивно искуството затоа што навистина е малку поразлично организирана едукацијата во споредба со другите и навистина во најголем дел тие се задоволни од овој процес. Веќе имаме и гледач на линија, дали е тука гледачот? Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете. Ќе ве молам, сакам нешто да го прашам докторот. Секако повелете. Да ни кажи, дали таа едукација на лекарите може да се врши не само во Скопје, туку и во другите клинички центри. Например, во Битола, во Штип, во Тетово, каде што може. Знаете зашто велам така? Затоа што со тоа се добива предност на лекарот, за неја затвори амбулантата, доди во Скопје да патува, да се враќа, да се излага на трошкови. А тука е времето може да не го губи, може да неја затвори амбулантата, а пак да се едуцира во својот град. Да. Зошто? Да, го благодарам на прашањето и на вашето јавување, сега ќе го добијате и одговорот. Повелете доктор. Да, постои, значи, колку што мене ми е познато и функционира на тој начин, значи центарот за семена медицина, катедрата за семена медицина овозможува таков тип на едукација, значи да се биде базирана во најчесто во местото на живење, има делови кои што мора да се завршат во клиниките во Скопје, меѓутоа може да биде организирано и во различните делови во Македонија, како што спомна гледачката во Битола, во Штип и така натаму. Може таа формална едукација да биде блиска и навистина лекарите кои што одат на специјализација по семена медицина не ги напуштат своите амбуланти, туку паралелно работат на тој начин. Значи имаат и практична работа, имаат и дополнителна едукационосна специјализација. Значи не ја напуштаат работата со своите пациенти за разлика од дел од другите специјалности кои што тоа мора да го направат. Така да едукацијата може да се одвива и локално во местото на живење на лекарите, најчесто кога постојат услови за тоа, нели сепак специјализацијата си има одредени правилници, правила и така натаму кои што мора да се почитуваат за да може на крај да добие нели лиценца за специјалности, на тој начин да биде унифицирана неговата нашата работа да биде унифицирана на во сите делови во Република Македонија. Да, каде би можеле еве лекарите идни по семена медицина да се информираат
Австрија, дали во нивниот град има такво нешто или пак значи, најблизок град каде што би можеле они така, да не значи, трошат многу време. Најдобро да денес во услови на современите технологии на страницата, веб страницата на Центарот за семена медицина. Така. Значи може да ги добијат сите информации за специализација до едукација, има контакт телефони и така натаму и може да се запознаат подетално или да не контактираат кај нас во Сдруженијето на нашата веб страна zloma.sm.mk и нели ќе ги објасниме и ние и во Центарот за семена медицина најдобро ќе им ги објаснат во медицинскиот факултет во катедрата по семена кои се условите, на кој начин, каде можат и така натаму најточно би ги упатиле во овие институции. Така, процесот трае 3 години, рековме за сите, дали се нови доктори, дали се постари да, доктори. Да, тоа е минимум во овој момент во Македонија. Дали толку трае и до едукацијата? Едукацијата, ви спомнав дека е различен период, значи 6, 12 месеци, така натаму тоа подетално ќе се информираат на страницата што е спомнав на Центарот за семена медицина. Значи во овој момент е 3 години, во некои европски земји и 4 и 5 во Данска, 5 години специализацијата, значи зависно. Секоја држава си одредува временски период кој што е потребен. Така, европскиот минимум кој што го предвидува е 3 години да трае специализацијата, меѓутоа секоја членка на Европската унија во зависност од условите, потребите, така натаму што работа врши семениот лекар може да е зголеми до повеќе години. Истовремено, она што ние сакаме да го развиваме и се развива е тоа што самата специјалност е академска и научно-истражувачка. Значи, покрај тоа што се прават специјалисти, се образуваат специјалисти, значи се прави паралелно и истражување во рамките на примарната здравствена заштита за одредени проблеми и прашања и така натаму, како што спомнав, има свои специфики работата на примарно ниво. И на тој начин ние се обидуваме да го следиме трендот во колегите од Европската унија кои што работат многу на истражување во рамките на примарно ниво и истовремено создаваат и научна академска средина од семејни лекари кои што имаат свои докторати, магистериуми и така натаму. И во таа насока во иднина веќе имаме колеги кои што работат на ова поле и би сакале навистина и овој процес да го развиваме во рамките на семејната медицина. И сосема за крај чинам дека имаме уште еден гледач на линија. Добро утро. Добро утро. Ја да ви кажам ова, малце покасно се јави. Мислам, емисијата покасно се уклучив. Добро. Па ме интересира, не ми е многу јасно ова, се јавам од Куманово. Добро. Како се тој цемент, ова, лекар, на место матичен да имаш ли? Како може секој да го има? Ако може доктора околу накратко да го објасни. Во ред, ви благодарам на јавувањето. Еве докторе, бидејќи сме при крај со емисијата во кратки црти. Да, да, апсолутно. За да се разјаснат неаснотиите. Семениот лекар практично представува матичниот лекар, значи матичен лекар кој што ќе има многу повеќе надлежности, квалитет, повеќе услуги ќе нуди на едно место, значи нашите пациенти може да ги најдат веќе делот тие специјалисти работат на секаде низ Македонија, кажавме дека околу 280, значи матичниот лекар е формата на семениот лекар кој што во иднина ќе се развива. Значи тие не треба специјално да барат некој конкретен семеен лекар, туку матичниот лекар треба еве рокот кој што е даден првиот 2020 лекар година на господјата кој што се јави ќе стане семеен лекар во иднина, така, нели доколку го заврши овој процес. Така, додека за да го заврши едукативниот процес, так, потребно е, нели рековме, минимум 3 години, так, рокот до сега е 2020 година. Значи, не треба да го менувате вашиот матичен лекар, доколку тој има, значи... И се задоволни од него, или апсолутно. Најбитна е довербата помеѓу пациентот и семениот лекар, апсолутно. Така. На тема семеен лекар, зборувавме денеска во 24 од се срце. Ви благодарам, докторе, на вашето гостување во утринската програма. Се надевам дека дадовме убави одговори, насоки и што представува семената медицина. Благодарам за поканата. Ова беше мал вовет. Сигурно се уште има одредени прашања и се надевам дека во наредниот период ќе имаме можност подетално да ги образложиме тие работи. Секако. Ви благодарам. Секако. Ви благодарам и вам, драги мои, за вашето внимание во утринската програма 24 од се срце. Останете со содржините на телевизија 24 Вести. Од нас пријатно.